Верувам интересна дружба и верувам дека ќе биде интересен на разговорот кој следи за сите генерации, како дами, така и господа, со оглед на тоа дека ова вклучување не е по повод Меѓународниот ден на жената 8 март, односно по повод овој ден се организира ревијално автомобилско рели на релација Скопје-Вране. Ово утро заедно со мене се госпоѓата Инка Молковска и Боби Ван. Велам добро утро за двајцата и најпрво ќе го започнам овој интересен разговор и интересна дружба со господин Бобан. Добро утро и добро дојдовте во нашата утренска. Здраво, благодарам што ме поканивте. Јас ќе го започнам со еден мал црвен цвет за вас по повод празникот. Ви благодарам много. На сите ваши гледачи, гледачки уствари убав празник. И благодарам уште на што ни дававте можност еве да се представиме со дел што ние ќе го направиме за по повод 8 март. Ви благодарам и јас многу за овој подарок. Прв пат некој од гостите вака да ме причека и убаво е чувството. Верувам дека тоа се забележува на смалите екрани. Автомобилско рели. Ревијално автомобилско рели. Она релација Скопје Врања, но каде е почетната точка и чинам дека не се одржува ова на Меѓународниот ден на жената, туку ден пот. Вака се. Пред се, ние некако живееме, друштвото наши љубители на класик, ние заедно со други членови и други клубови што сработуваме, малце се враќаме назад во минатиот век, 30, 40, 50 години назад со овие возила, таква и е нивната возраст на овие возила. Во минатото се правело рели кое што на ниво на Југославија и меѓу кое имало и релација Скопје-Вране. Ние се ја правиме едно ревијално такво возење, не е од надпреварувачки карактер. Секое возило е составено од двочлен екипаж, каде што возачот е жена. Возиме, што се вика, на... не возиме по автопат, возиме по магистралните патишта, рутата ја возиме. Се среќаваме со пријателите што ни се од Олтајмер клуб Врање, они не пречекуваат во Србија. Заедно ни се приклучуваат тамо и од српските градови Ниш, Парачин, Врњачка Бања и Бачка Паланка. Од стартот почнува од Скопје. Тука се екипираме, тргнуваме, попатно се наоѓаме со наши пријатели кои што ќе бидат во релито од Велес, Свети Николе, Делчево и Куманово. И на Тенанели ја правиме таа рута со последна дестинација во Врање, таму ги изложуваме возилата на шеталиштето во Врање, па и на дамите што ќе бидат во моментот на шеталиштето, ќе гледаме да им приредиме некоја изненадување. За гарантиране убав помена, верувам ова изненадување, значи може би ета подарок роза како што ми подаревте и вие ово утре. Ќе има за секоја дама, ќе има и цвеќе, ќе има и некои пригодни подароци, нормално освежување, ќе имаме награди кои што се еве изложени се на возилата, кои што па повторно ќе повторам, не се награди од типот на надпреварување, меѓутоа сакаме да го на некој начин да им дадеме почит на жените што ќе го извозат, што ќе извозат релацијата. Зборувате за пехарите кои што се зад нас. Да. Може да се забележат и пехарите, верувам? Така, и пехарите ќе имаме и други некои така изненадувања што на дамите ќе им ги подариме нели на и свечаниот дел што ќе ни бидат во Врање. Колку временски би одземала ова манифестацијата, така да ја наречам, со оглед на тоа дека не е трка, но и еве од тука ќе прашам, не е трка, но дали имаше некоја подготовка на целиот тим? Бидејќи ова веќе вакви настани ние правиме на назад годиниве, имаме некои искуство, имаме километражи, имаме тајминг, значи така да почетокот ни е овде во 8 часот, а негде во 12:30 веќе до 1 часот треба да бидеме поставени на шеталиштето во Врање, каде што ќе биде целта. Колку дами ќе седнат зад воланот? Има ли заинтересираност за вакво автомобилско рели? Вие, дамите, фактички, како што може да видат сега вашите гледачи, ние сме тука дојдени повише мажи од колку жени, што значи дека жените си го остварија своето право, нели, и они се на работа. Се шалам, нели? Од овдека ќе тргнат 13 возила од Македонија. Секоја возило ќе биде со како што кажав, со двочлен екипаж, каде што возачот ќе биде жена.
И сега не ја имам точната бројка колку ќе бидат од Србија, и ќе има и 5 возила од Косово, тоа не спомнав. Така да ќе бидат преку 25 возила сигурно тамо на целта. Повеќе од 25 возила, но историски возила, кои некогаш се возеле широм нашата земја? Да, сите возила се, ние ги викаме олтаймери или историски возила, ние ги викаме и возила што имаат во себе душа, возила кои што некој од возилата и 50 пати го прославиле овој празник во минатето. Значи, кај нив има и приказка, има и убави моменти, така да сакам и со покажување на тие возила да им вратиме некои убави спомени на луѓето кои што ќе го видат настанот. Јас прв пат правам еден ваков разговор за автомобилско рели, па оттука ќе ве прашам, кои жени може да учествуваат во едно вакво автомобилско рели? Кои може да седнат зад волана? Дали е оние кои што имаат само жилба и возачка дозвола, или пак и нешто повеќе? Вака, пред се, овие стариве возила се малце специфика за управување, нели? Така да жените кои што се со поголемо искуство, полесно може да се снајдат, или, например, тие жени кои што го имаат ово возило во, нели, во семејството, така да си го познаваат. Во наше во сега ова рели имаме најмладиот возачни 24 годишно девојче, а со нас овдека е, ние се викаме баба Енка, тоа е баба Ленче, која што има 81 година, тоа е најстариот, извинувам, член што ќе учествува во релито. Секако ќе разговараме и со неа, верувам дека тоа е најинтересниот дел од ова вклучување, за кој ќе ве прашам и доколку ета се организира и следната година едно вакво автомобилско рели по повод 8 март, зошто, дали може да се пријави било кој кој што не гледа, кој што е заинтересиран, да. Секако зборувам за дамите и како? Абсолютно, вака, ова рели, бидејќи не е од надпреварувачки карактер, како што кажав, значи, ова е пред се дружба, социализација, значи, секако може секој да се пријави. Ние имаме своја страна, нели, на Facebook, што е љубители на Класик Мини, меѓутоа и со работката со останатите клубови што се низ Македонија, ги имаат тие контакти. Поентата е само, нели, да извозиме оваа рута со возила кои што се одминати од век. Благодарам многу за одвоеното време. Благодарам јас на вас и на сите дами. Посакувам утрешниот празник да им биде весел, среќен и секој нареден ден, се разбира. Секако сите ние им посакуваме и сакаме да бидат срекни не само на 8 март, туку и во текот на целата година. А се разбира, верувам дека најинтересен ден од делот ова вклучување ќе биде разговорот кој следува со најстариот учесник во ова, односно највозрасниот учесник во ова автомобилско рели, госпоѓата Енка, која има 81 година. Тоа е за пофалба. Верувам, вашата желба, вашиот ентузијазам. Дали ви е прв пат да учествувате на вакво рели? Да учествувам на рели. Многу ги сакам автомобилите. Ги пратам сите манифестации што ги прават овде во Скопје со олтаймерите. Нивната дружба е посебно убава. Мислам, контактот со луѓето е, не знам, не е описив. Не може никој да го искаже отколку да го види на самото место. И тоа ми е најголема мотивација да се дружам со нив. Да. Колку сте активна во сообраќајот настрана од ова автомобилско рели? Секојдневно јас возам. Не возам само низ градот. Ја возам низ Македонија. Возам надвор од Македонија. Не сум излезена од возило 51 година. Сега во мај месец ќе правам 51 година. Да. Кои се вашите очекувања од ова патување кое што ќе се одржи на 9 март? Па, бидејќи и повеќе пати сум била со нив, многу убаво сме си поминувале. Се надевам дека ова ќе биде изузетно добро. Се надевам и јас дека ќе биде едно убаво дружење. Иве, за крај, како повозрасна, поискусна, ете и во самиот субрекеј, како го коментирате оној став, многу ми навелат дека мажите се подобри шофери, односно возачи? Не се сложувам со тоа. Жените се подисциплинирани, повеќе мајчински привојат кон возењето, да не се случи нешто, да не се направи нешто, повнимателни се жените во... Мислам, пошто ја толку време возам, знам дека жените се повнимателни. Еве, толку време возите, велите, може ли да се направи споредба од кога на самиот почеток, кога сте ја земале возачката дозвола и сега, колку тогаш се почитувале сообраќајните правила и прописи?
Порано многу се почитуваа сообраќајните прописи и при полагањето беше многу критериумот по-строг. Сега ми се чини дека е многу тоа полабаво. Не се вози баш онака како што треба низ градот, се вози многу брзо, не се почитуваат сообраќајните прописи, знаци, не се почитуваат пешаците, макар да и пешаците некогаш грешат. Ама тоа е. Времето си носи своје. Така е, времето си носи своје, да се надеваме дека ќе се смени тоа некој ден и секако дека вие ќе бидете пример за помладите генерации. Многу, многу ви благодарам. Благодарам на отстапеното место и на вас и на сите во Телна. Ви честитам среќен 8 март на жените и ви пожелувам се најубаво. Благодарам, ви го честитам и јас празникот, еве малку порано во ова вклучување. Ви благодарам многу за одвоеното време и секако ќе ве поздравам и вас од оваа преубава локација каде што се наоѓаме и го најавивме прекрасното ревијално автомобилско рели кое ќе се одржи на 9 март по повод меѓународниот ден на жената.